Добар ден. Раѓањето на нов живот и донесувањето на свет на здраво бебе е предизвик не само за идните родители, туку и за гинеколозите акушери, кои што како специјалисти од областта на медицината го решаваат и би рекол успешно го третираат овој проблем или состојба. Она што денеска ќе го зборуваме повторно ќе биде поврзано со нашите најмили, односно бебињата, а деталите ќе ви ги представам во продолжение на Фактор здравје. Добро утро или добар ден уште еднаш и добро дојдовте со новата емисија и новите информации кои што ќе следуваат. Истражувањата докажа и клиничките студии потврдија дека раѓањето на нов живот не секогаш е лесен и едноставен процес или начин за доаѓање на свет на идното поколение. Но за среќа медицината и науката ги имаат здружено силите и веќе 46 години успешно го решаваат проблемот со неплодноста преку една од постапките на инвитро фертилизација или биолошки подпомогнатото оплодување. Светските статистики и бројки укажуваат на фактот дека до денеска близу 8 милиони деца ширум светот се родени со оваа постапка, а една од водичките земји во светот, каде што секое 20-то новороденче е всушност зачнато со инвитрофертилизација, е Австралија. Кога зборуваме за инвитрофертилизацијата, знаете дека и во нашата држава постојат многу центри кои што го решаваат овој проблем, а денеска повторно во Фактор здравје ќе видиме што е ново и ќе се дружиме со Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје. По оваа прва доза на информации ќе ви ја представам темата и гостинката со која што и вие преку ваши прашања може да комуницирате со неа. Повеќе од една година, би рекол, животот не е едноставен и навистина на сите ни е променет и токму затоа и процесот на инвитрофертилизацијата има нови препораки и нови протоколи на действување и решавање на проблемот со неплодноста. Кои се предизвиците и како всушност се изведува инвитрофертилизацијата во услови на COVID-19 е денешната тема во Фактор здравје, а оваа тема денеска ќе ви ја презентираме преку разговорот со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од споменатиот центар за плод однос Newborn Clinic од Скопје. Со неа ќе се поврземе со скайповска линија и верувам дека доктор Гуржанова веќе ме слушате. Добар ден. Добар ден и на вас. Еве, за почеток, нели, во склоп на третиот бран со толку многу случаи и толку многу смртни случаи, одлучивме да се јавиме директно од Newborn Clinic преку Skype конекција. Да, ви благодарам што денеска сте во Фактор здравје и само кратко прашање, бидејќи третиот бран е во тек на коронавирусот и го живееме, би рекол, овој дел од животот. Каков е бранот кај вас? Колку вие излегувате во пресрет и каков е интересот кај идните родители? 2020 година беше интересот многу паднат заради стравови, заради непознаница од самата инфекција, односно болест COVID-19. Предизвикано од SARS-CoV-2 вирусот. Но 2021 почнавме со зголемен број на парови кои што бараат помош, не само за инвитро, туку и за други интервенции, за нели добивање на бебе или за други диагностички процедури за да се дојде до тоа. Ние продолживме со истата внимателност кон паровите, кон нели, покрај анамнезата, податоците што ги земаме за самите причини за неплодност, ние исто така земаме и податоци кај паровите, дали имаат одредени симптоми, нели, кои што асоцираат со коронавирус или пак се во близина на луѓе кои што имаат такви симптоми и исто така даваме совет дека додека почнува, додека трае овој процес на припрема, предприпрема, нели, како и сам инвитро процес, да немаат контакти со луѓето, односно да бидат само во рамките на членовите на домашното, на семејство, на првиот круг со кои што живеат, за да не дојде до инфекција во текот на процесот. Ние сватифме дека дури да земаме PCR тестови и да бараме пред започнување на процесот, пак тоа не е гаранција дека една пациентка ја или пациент нема да се инфицира во текот на процесот, кој што некогаш трае повеќе од 15 дена, значи трае 20 дена или месец дена. Да. И тоа е само еден огромен трошок финансиски на пациентите, кои што секако финансиски се трошат кога ќе почнат со инвитро. Така да ние се, после 2020 со нашето искуство се задржавме да не бараме тестови, ниту пак да им правиме брзи тестови, како што еден период правевме на пациентите, туку да се држиме до препораките и повеќето од нашите пациенти некако
не знам, имаат и култура да се држат до препораките на Светската здравствена организација како да се заштитат од короната. Исто така и ние се придржуваме кон тоа и доколку некоја пациентка ни јави дека има симптоми, го прекинуваме процесот во нејзин интерес, значи за нејзино здравје. Да, ви благодарам. Секако и вие треба да се заштитите како лекарски работници, како здравствен тим кој што треба секако да биде здрав и да ја пружи услугата. Ви благодарам, доктор Гржанова, за овој воведен дел. Останете со Фактор здравје, ќе продолжиме по паузата за реклами. Инвитро фертилизација во услови на COVID-19 е денешната тема во Фактор здравје, која денеска ја разговараме со доктор Татјана Гржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од центарот Newborn Clinic од Скопје. Доколку сакате да закажете бесплатен преглед, консултација, совет и секако да побарате решение за вашиот проблем со неплодноста, Newborn Clinic од Скопје ви стои на располагање на 072-443-443 на булеварот Илинденска 107, како и на глобалната мрежа www.newbornclinic.mk. Доктор Гржанова, бидејќи рековте со новата година и со почетокот на новите месеци веќе интензивно работите и обемот на вашата работа се зголемува, дали протоколите во однос на заштита од COVID-19 се идентични ке оние ке кои што правите спонтан циклус, односно инвитро при спонтан циклус или со стимулација? Значи, независно како пациентот влегува, односно каков третман треба да прави во нашата клиника, апсолутно протоколите за заштита се еднакви како и 2020, дезинфекција на рацете при самиот влез, исклучиво влегување со маска, внимавање да не се направи гужва во самата клиника, во чекалната, односно може да има само по еден пар на секоја, да речеме, на секој кјош во чекалната кои што се оддалечени повеќе и од 10 метра, се внимава, значи, да нема, да има само еден пациент или најмногу пациентка со сопруг во ординација. Исто така, со истите препораги, пациентите влегуваат во делот каде што се бавим, каде што се прави инвитрото, значи со маска влегува и во самата операциона сала. Секако нашите соби се одвоени, значи ние така нашиот концепт на инвитро центар беше дека секој пар треба да има собствена соба, некако на пример во некои центри каде што се фактички болничките кревети ставени во една соба и повеќе пациентки лежат во една соба за рекавари, односно за после интервенција, да. Тука кај нас секој пациент има како еден мал апартман за да може, значи, да биде са таму пациентката која што ќе, со која што ќе применуваме одредена процедура и пратња само еден, како што е сопруг, на пример, најдобро да биде сопругот или некогаш доваѓаат со еден од своите родители. Значи никако да се прави гужва и сето тоа се организира да има само еден или двајца пациенти во исто време во самата клиника. Значи, многу се внимава на тоа. Дури некогаш и поради тоа имаме и застој, имаме и реакција од пациентите, но сепак се придржуваме кон тоа, значи, правило исклучиво со закажување, без, како порано, што можеше да дојде, нели, пациент да влезе и да побара преглед, да почека, сега веќе тоа не е дозволено во услови на светска пандемија. Во контекст на овие препораки, дали веќе во овие услови, кога имате одреден пар кој што треба да го реши проблемот со неплодноста, со една посета или со еден преглед, решавате повеќе работи одеднаш, ако порано тоа било парцијално или може би во неколку наврати случај? Па, ние тоа го советуваме на пациентите, но доколку тие се во можност тоа да го реализира, да, советуваме, значи, со едно доваѓање да се завршат повеќе работи во интерес и на нивното време и на нивната изложеност на контакт со други пациенти, односно со други луѓе. Она што е важно да го кажеме и веќе го имаме потврдено барем на почетокот на оваа светска пандемија е фактот дека заразените мајки, односно оние идни мајки кои што сакаат да имаат потомство, за среќа не го пренесуваат коронавирусот на своето потомство. Дали тука има некои нови сознанија, научни и клинички од вашето искуство? Сега со новите мутации се виде дека и младите се вулнерабилна група, значи и тие може да развијат дури и тешка клиничка слика, така да се внимава и се прават тестови и на новородените, по крвна трансмисија, односно вертикална трансмисија, како што се вика од мајка на плод, до сега не е докажана пренос на вирусот. Вирусен пренос на
на SARS-CoV-19 вирусот, но кога има контакт респираторен мајката со плодот, тогаш може да го пренесе, значи има потенцијален услов за пренесување. Е сега, тие АЦ2 рецептори кои што се клучни за да вирусот се врзе за клетките најмногу во респираторниот тракт, ги има во помал број кај децата и во помал број се врзува и во помал број развива потешка клиничка слика, значи ќе развие полесна клиничка слика. Но сепак постои инфицираност од мајка на плод кога имаме контакт, нели, мајката со плодот по пат на флугиови каплици, како што се пренесува од возрасен на возрасен. Што би рекла, значи, сепак со последните инциденти што се случија со трудници заразени со COVID-19, сепак мислам дека трудниците треба да влезат во таа вулнерабилна група, каде што може да развија тешка клиничка слика ако се во тек на бременоста заразени со COVID-19 или во текот на процесот на породување. Најмногу, како што гледаме досега од нашиот пример во нашата држава, тешки клинички слики со смртен исход развиваат пациенти кои што се оперирани со царски рез. Дали самата операција, тоа сепак не можам да го тврдам вака во, нели, произволно во емисија, дали самата операција исто така ослободува плюс други ткивни медијатори кои што се вклучени во инфламаторна реакција, односно во воспалителен процес. Во јавноста како цитокината бура, не можеме да знаеме, за тоа треба да има повеќе научни студии за тоа да се утврди, но во секој случај гледаме дека трудници кои што се заразени со COVID-19 и каде што се завршува бременоста со царски рез, имаат развивање на многу тешка клиничка слика, дури и смртен исход. Но во изгледа во тие случаи не ни може пациентката да се породи спонтано, туку и во интерес на плодот мора да се заврши таа бременост со царски рез. Тука не би навлегувала, затоа што сепак тоа е случај кои што индивидуално се решаваат, нели, секој случај сам за себе. Но како што гледаме, пак ќе нагласам, оперативните третмани, како царскиот рез, доведуваат до влошување на клиничката слика кај трудници со COVID-19. Да, и најчесто сите оние трудници кои што ги имате или бремени жени со инвитро фертилизација, најчесто се породуваат со царски рез. И во таа насока сакам да ве прашам уште еден актуелен момент во однос на пандемијата е актуелната вакцинација. Дали еве конечно жените кои што носат своје инвитро бебе, би рекол, и очекуваат да се породат со царски рез, предпоставувам дека треба да се вакцинираат, кои се тука вашите препораки и општо за останатите бремени жени? Бидејќи рековте се вулнерабилна категорија. Да, бремените жени досега не, значи препораките на сите производители на вакцини велат дека бремената жена не би требало да се вакцинира. Значи тоа се препораки на производителите на вакцини. Така да не би можеле ние останатите вакво, нели, осталекарите да шпекулираме и да советуваме на трудниците да се вакцинираат. Она што ние го советуваме е да тие пациентки кои што се во инвитро процес, кои што планираат бременост, е да се вакцинираат предходно, пред да се започне инвитро процесот. Нема никакви нус ефекти кај пациентка која што ќе се вакцинира со било која вакцина, сите се покажаа безбедни. Јас сум многу љута на медиумските кампањи кои се прават против одредени вакцини, веројатно во интерес на некоја друга вакцина. Значи, треба сепак да ги слушаме препораките на стручните лица од Светска здравствена организација, од Американската агенција за храна и лекови, храна и лекови, како и Европската агенција за храна и лекови, да се придржуваме кон тоа и да не се шпекулира. И да не се, значи, многу сум исто така љута што се шпекулира луѓе кои што, извинете, се полуобразовани, си дозволуваат да зборат за имунологија, за епидемиологија и за вирусологија, кое што дури и јас како лекар гинеколог не би си дозволила тоа да го коментирам, затоа што некои работи мене не ми се кристално јасни, нели, 100% познати. Во секој случај, како што си светските препораки, вакцинација пред да се започне со инвитро процес, за да не дојде до зараза, до инфекција во текот на бременост, која што е посакувана, за која што многу од пациентите се борат повеќе години. И живеат, тоа би рекол, за таа бременост. И живеат точно за таа бременост и сето тоа да се упропасти заради инфицираност со COVID-19. Сега се веќе достапни во нашата држава вакцините,
Фала му на Господ што ги донесоа, значи требаше многу порано сето тоа да се случи и веќе при таква достапност може да се изврши прво имунизација, па после тоа да се направи инвитро. Уште еднаш ќе повторам за моите пациенти, пошто тоа е најчестото прашање што лично ми го поставуваат, дека нема никакви контраиндикации на вакцина и инвитро процес и нема никаков негативен ефект на вакцината во светски рамки, значи нема докажано случај кој што го засегнува репродуктивното здравје. Заради тоа што меѓу другите измислени и лажни информации се пласираше информација дека вакцината е пуштена за да предизвика стерилитет кај населението. Што воопшто не е точно. Неточно. Да. Апсолутно неточно. И во овој дел, доктор Горжанову, ще би ве прашал дали партнерите препорачувате да се вакцинираат кои што се во постапка или подготовка за инвитро фертилизација? Нормално да. Нормално да. Посебно па и машките партнери би требало заради тоа што они сепак во тестикуларното ткиво имаат АЦ рецептори кои што се влез портал за влез на вирусот во клетките. Значи, он би требало први да се вакцинираат, па потоа и женските партнерки, нивни кои што планираат да направат заеднички инвитро процес или некој било или било кој друг третман за остварување на бременост. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот, ќе направиме пауза за реклами, а во меѓувреме потсетувам дека Newborn Clinic ви стои на располагање на 072-443-443, на newbornclinic.мк и секако директно во нивните простории на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Продолжуваме со денешната тема инвитро фертилизација во услови на COVID-19 со доктор Татјана Горжанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје. Оваа клиника, да подсетам, дека ви овозможува искористување на ваучерите од Националниот фонд за здравствено осигурување и секако дополнително до диагностички и терапевски модалитети и решавање на сите оние постапки кои што водат кон успешно инвитро. 609-1925 и 609-1924 се двете директни телефонски линии за ваше јавување и ваш интерес денеска во Фактор Здравје. А доктор Гуржанова, тука би ве прашал едно индискретно прашање или директно, нели, како во овие услови партнерите да водат љубов? Дали тоа да се прави нормално дека со незаштитен полов однос или сексуален однос, но има ли некои препораки во однос на тоа како дополнително да се заштитат еден од друг? И јас мислам дека тука не би требало да важат тие препораки, заради тоа што сепак еден пар е еден организам. Да. Така, и едно да, тело би рекле, да. И едно тело, да. Така да, ако едниот се зарази, тогаш и другиот многу веројатно дека ќе се зарази, зависно од имунитетот. Значи, не смееме да го забравиме имунитетот на еден организам. Затоа што една инфекција вирусна, клиничка слика од вирусна инфекција зависи од број на вируси и вирулентност на тој вирус, врз обратно пропорционално од имунитетот на самиот организам. Тоа е многу едноставна равенка и формула која што ние сите лекари ја знаеме. Така да ако имаме здрав имунитет, може и да не се зарази вториот партнер. Но сепак препораките за заштита од корона не важат тука. Уште еднаш ќе кажам дека во семената течност, ако имаат се рецептори во ткивото, во клетките на тестисот, во самата семена течност не е најдено присуство на коронавирус. Да, така да можат и понатака да се обидуваат да природно да забременат, но доколку, пак да нагласиме, доколку и двајцата партнери внимаваат на и ги следат препораките на носење маски на јавен простор, посебно во затворен простор, на внимавање и одржување на физичка дистанца минимум од 1,5 метар, тогаш нема да дојде до заразување на ни еден од партнерите и секако на тој начин и другиот партнер ќе биде заштитен. Сигурно. Многу се едноставни препораките. Еве јас тоа сепак едно лично искуство ќе споделам дека јас поминав низ корона инфекција, тоа го споделив и на социјалните мрежи. Точно знам каде се заразив, тоа беше краток момент од можеби 10 минути каде што ја спуштив маската. Од лично искуство тврдам дека доколку се носи маска, нема шанса за заразување со коронавирус. Значи, кога ќе се спушти маската, тоест кога ќе се спушти гардот, значи нема маска, да, и нема довакво препорачено физичко растојание, е тогаш многу малце е потребно за да се инфицирате и да се заразите.
Оно што го споменавте, имунолошкиот систем или силниот имунитет, кој што е исклучително важен кај двајцата партнери во еден процес на инвитро фертилизација, дали оттаму всушност почнува и целата процедура или постапка на подготовка на партнерите, посебно на женскиот партнер, бидејќи Абсолютно. Мајката на нели, треба да го носи плодот? Е така, и на двајцата, пред било кој, и пред да постои пандемијата, ги советувавме да имаат промена во исхраната и да користат одредени признати на пазарот суплементи, не само признати како во смисла да или потврдени за да може да се пласираат на овој пазар, туку признати од искуствата на самите корисници на тие суплементи дека имаат успех во подобрување на имунитетот, односно во подобрување на општото здравје на организам. Заради тоа што само организам во добра кондиција, општа состојба добра и добро здравје може да доведе до бременост и може да износи таа бременост до породување, односно да доведе до здрав плод. Сигурно во една подготовка или диагностика, утврдување за причините за неплодност е исклучително можеби и најважен дел или сегмент од вашата работа. Од оние постапки или искуства еве во оваа 2021 година, што како пречка, како можност за неможност за забременување на природен начин, најчесто го среќавате кај вашите клиенти, да не ги наречам нели пациенти? Пореметување мислите во општиот имуниот систем. И во имунолошкиот, но и функционално или анатомски во однос на гениталиите. Дефинитивно, затоа што многу често стерилитетот може да биде прв симптом на општ дисбаланс во телото, меѓу кој и на имунитетот. И заради тоа прво се манифестира како стерилитет, посебно кај машкиот стерилитет, и доколку не се превземат мерки да се подобри состојбата, значи да се промени начинот на исхрана, да се промени начинот на живот, или доколку е потребна и медикаментозна терапија, покрај суплементарната терапија, тогаш веќе ќе дојде до развивање и на болест која што е посериозна од колку самиот стерилитет. Оно што е важно и во решавањето на проблемот со неплодноста, вие успешно го применувате во Newborn Clinic, е и замрзнувањето на јајцеклетките, сперматозоидите и ембрионите. Би сакало и на тоа да дадеме овде акцент, бидејќи во овие услови на COVID-19 и тоа како постапка сигурно непречено се одвива. Значи, многу имавме такви, не се тоа интервенции, туку такви постапки, затоа што многу од паровите и кои поминуваа низ инвитро се одлучија да ги замрзнат ембрионите и да се, значи да, еве на пример, посебно почетокот на оваа година кога веќе очекувавме имунизацијата, имаме многу парови кои што се одлучија да ги замрзнат ембрионите, па да се вакцинираат, па потоа да се одлучат за ембриотрансфер, односно враќање на ембриони и со тоа да нели и бременост. Исто така доста имавме замрзнување и на семен материјал, затоа што мажите се исплашија дека машките нели машкиот дел од популацијата беа исплашени од тоа дека короната сепак има влијание, сепак се врзува со клетките на тестисот и не се знае какво влијание може да има понатака нели долгорочно, се одлучија на замрзнување на семен материјал. Така да на вистина овие процедури 2020 и посебно 2021 се во зголемен процент во однос на другите процедури, во однос на класично инвитро кога одиме со нели пункција, со оплодување и да се заврши со ембриотрансфер. Да подсетам дека со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, денеска зборуваме на тема инвитро фертилизација во услови на COVID-19, а Newborn Clinic подсетувам во секој дел од денот ви стои на располагање на 072-443-443 на newbornclinic.мк и директно во нивните простори на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Би рекол, искористете ја шансата бесплатно да се советувате и секако да најдете решение за проблемот со плодноста. Дополнително во Newborn Clinic можете да ги искористите ваучерите кои што Националниот фонд за здравствено осигурување ги доделува на оние партнери кои што минуваат низ оваа постапка. Контактот со вас и натаму го очекуваме и доколку имате интерес, слободно јавете се и веќе имаме некого на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Дали ме слушате? Ало, добар ден. Да, добро дојдовте господине. Кој е вашето прашање? Добар ден уште еднаш. Да. Ова сакам да кажам дека секоја болест, да речеме, и секоја, да речеме, активност на докториве, овој се врзува со ковидот. Мислам, претеравте. Добро, благодарам за вашиот став. Претеравте. Се ковид. Нема нешто што не е врзува.
Да, сепак тоа е реалност, тоа е она што го живееме сите ние и сакаме секако да дадеме аспекти за да се заштитиме и пред се превентивно да делуваме. Доктор Гуржанова, во контекст на она што еве и господинот го праша, неминовно е дека сите оние парови кои што минуваат и ќе минуваат низ процесот на инвитро фертилизација, сигурно се запознати со овој случај. Да, кој е вашиот коментар? Јас би одговорила на господинот. Кажете им го тоа на семејствата на двете родилки што почина вчера. Кажете им го ова што им го кажавте сега во емисија. Дека претеруваме и дека е само ковид, ковид, ковид. Не треба повеќе. Јавете им се на тие семејства кои што ги изгубија своите млади, своите керки, своите жени и кажете им дека ние лекарите претеруваме со ковид. Само толку би одговорил. Да. И да се вратиме на она што повторно ќе речам е ваше секојдневие и подготовка на партнерите за едно инвитро. Хипотетички кажавме дека најголем дел, но и фактички ги замрзнуваат своите ембриони. Каква е постапката на инвитро фертилизација понатаму кога ќе се одлучат? Дали е тоа само нивна одлука, туку и ваша дополнително во консултација за почнување или продолжување на процесот натаму? Значи, нормално дека нивна одлука дека сакаат да започнат со процесот и нормално дека ние ги советуваме, односно ги прегледуваме и советуваме тоа да го направиме во најповолниот момент и најповолен момент не само на општата за општото здравје, туку и најповолен момент за да очекуваме тој ембрион да биде имплантиран во матката. Сепак тука има и сосема поинакви протоколи на припрема на пациентот за успешна имплантација на ембрионот после ембриотрансфер со замрзнати ембриони, тоест одмрзнати. Нели, замрзнати се предходно. Да. Дали тоа значи дека предходно има некоја хоспитализација или чисто доаѓа во вашата клиника пациентката и се почнува или се продолжува процесот со одмрзнување, односно потоа имплантирање или враќање на ембрионот во матката? Уште еднаш ќе ве замолам. Прашањето ми беше кога веќе имате партнери кои што решиле во ваша консултација и мислење да се одмрзне ембрионот, дали враќањето назад или имплантирањето во матката се случува истиот ден, во истиот акт не, кога не. Се одмрзнува? Значи, како што кажав, постојат посебни припреми. Парот доваѓа на консултација, дека еве би сакале овој месец или наредниот месец да го направат ембриотрансферот, пошто и повеќето од парови имаат доволно едукација за тоа како се одвиваат овие процеси за репродукција. Затоа значи се прави припрема на телото како што кажав кое што не може да биде еден ден или два дена, туку најчесто трае повеќе време, може би 20 дена или месец дена или некогаш и 2 месеци за да дојдеме до најповолниот момент кога очекуваме ембрионот кога ќе се врати дека ќе се имплантира во самата матка. Значи и тоа е процедура која што трае, не како било кој друг обичен преглед. Како што инвитрото трае и таа процедура треба време за да дојдеме до идеалниот момент кога можеме да го вратиме ембрионот. Да, и би рекол идеално прашање или момент тука е какво е вашето искуство до сега, бидејќи сте имале многу, многу успешни животи или забременувања токму со замрзнати ембриони. Кога е најповолно или најоптимално еве да се врати ембрионот кај жената, односно во незината матка? Па успехот и на светско ниво со замрзнати ембриони, трансфер значи со одмрзнати ембриони е многу повисок отколку со класично инвитро, заради тоа што тука немаме хормонски дисбаланс кој што настанува при сите инвитро процеси, бидејќи тоа е контролирана хиперстимулација. И таа контролирана хиперстимулација на ениците доведува до зголемено ниво на естрадиол, значи на тој хормон во крвта, и со тоа се прави хормонски дисбаланс. А додека при и тогаш ние се фокусираме и на јениците и на ендометриумот. И кога имаме високо ниво на естрадиол, ендометриумот некогаш и не е така рецептивен како што би бил рецептивен со при нормален циклус кога естрадиолот е со многу пониско ниво. Затоа трансферот со одмрзнати ембриони, затоа што тогаш не ги додаваме тие стимулации, тие инекции, туку многу често знаеме и на природен циклус или пак со перорална терапија да го припремаме ендометриумот, не се прави таков хормонски дисбаланс и многу почесто и поголем е процентот на успех
при било која БПО постапка, односно постапка за третмен на стерилитет со одмрзнати, тој замрзната одмрзнати ембриони. Заради тоа што се тука сме сконцентрирани исклучиво на самиот ендометриум, нели на таа внатрешна лигавица на матката која каде што треба да се имплантира ембрионот, односно каде што треба да се вгнезди ембрионот и да продолжи да расте и да се развие во здрава бременост. И многу е поголем успехот со такви, со таков процес, со тие процедури, отколку со класично инвитро. Да, и како заокружување на овој разговор, замрзувањето на ембрионите или оставањето на семен материјал од страна на мажот, односно жената, може да се случи доколку не планираат нели своја бременост, како инвестирање во нивната иднина. Да, тоа дефинитивно, тоа го збориме одамна, нели почнавме со кампања уште 2019, продолживме да го зборуваме баш и во емисиите на Фактор здравје и 2020, и за жал, значи се трудиме да го зголемиме свесноста, која што во другите поразвиени земјите како постои од многу одамна, дека треба да инвестираат и во својата репродуктивна иднина со замрзнување на свој биолошки материјал, што е многу едноставен. Исто како и во развиените земји, каде што на вистина тоа се случува веќе и со почетоците на примена на криопрезервација. Така да веќе последните 10 години, многу често во високо развиените земји, кога имаме контакт со инвитро центри од Европа или од Америка, имаат доста пациентки што во своите касни 20 или рани 30 или нели во тек на своите 30 ги замрзнуваат своите јајни клетки и мажите го замрзнуваат својот семен материјал заради тоа што прво не се знае како ќе тече животот, дали ќе бидеме секогаш во оптимално здравје, но дури да бидеме во оптимално здравје, самото време влијае на нас, нели корозивно, би рекла символично, тоест ги разјадува нашето здравје и нашите функции и не знаеме кога ќе се одлучиме за родителство. И дури една пациентка да се одлучи за родителство над 40 години, има материјал замрзнато од своји рани 30 години и има еднаква шанса за успех како кога би била забременета во раните 30 години. Да. Сето тоа ние се трудиме да го објасниме на нашите пациенти, но ние не сме првиот контакт со пациентите, тоа се матичните гинеколози кои што би требало тоа да им го објаснуваат на своите пациентки и да им го предложуваат за да се, ако, нели, се грижат за нивното репродуктивно здравје. Да, ви благодарам доктор Гуржанова за можноста вака да се поврземе. Следниот месец и ви очекуваме овде во живо во нашето студио. Поздрав до тимот. Да, во Newborn Clinic и секој добро. Ви благодарам и на вас, ве поздравувам и ги поздравувам нашите гледачи да бидат безбедни. Колку што е можно побрзо посакувам да се оствари имунизацијата во нашата држава за напокон да почнеме нормално да живееме без страв и без нели опасност, изолираност да. Од останатите луѓе. Сигурно, за да може и да се соочиме, секој е добро уште еднаш. Доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic, беше денешна ваша и моја гостинка преку Skype во Фактор здравје. Пријатен ден и се гледаме утре.